Добар ден и добре дојдовте на мојот YouTube канал. Јас сум Ведрана, а во денешното видео ќе зборуваме за една многу интересна духовна тема, што сметам дека секој од вас би го засегнало, од причина што сите ние на некој начин еден дел од животот сигурно ќе се соочиме со прашањето зошто воопшто се родив баш тука каде што сум и зошто го добив овој живот. Останете со мене во целото видео, ќе продолжиме една длабока тема, духовна тема, која што сметам дека е од неопходна важност, поготово во ова време во кое што доаѓа до еден огромен поларитет на материјалното живење и духовното живење. Ако го погледнеме животот од една божествена, птичја перспектива, од горе надолу, и кога ќе ги видиме од широк агол нештата кои што се случуваат и на индивидуално и на глобално ниво, ќе видиме дека секој живот има некаква Божја промисла. Но и секој колектив се соочува со некакви не толку пријатни искушенија и ситуации, и околности и општествени случувања кои што на некој начин секој го допираат духовно и не му даваат да има некаков мир. Тоа се подразбира на индивидуално ниво, но и на колективно ниво. Без разлика во која држава или град да се наоѓаме, ние се соочуваме со точно одредени X ситуации кои лично нам не засегаат и ги гледаме можеби како неправда. Но од генерално, глобално и божествено око, ништо не е случајно. Не е случајно ниту онаму каде што сме се родиле, не е случајно ниту на индивидуално ниво, зашто доживуваме одредени нешта. Па, на прашањето да одговориме, зошто воопшто душата одбира да се роди на одредено место, во одредена држава, град или поднебје, во точно одредено семејство и околности. Има неколку причини, духовни причини и аспекти на ова, а тоа е дека пред се, без разлика кај да се раѓаме, ние доаѓаме заради неколку главни, најглавни причини. Меѓутоа, пред да ги напоменам тие како подпричини, би сакала да дадам само еден мал вовед на тоа која е таа најглавна причина поради која сите ние доаѓаме, а тоа е кармата и нашето душевно, духовно чистење од гревовите, односно морално етичко подигнување на сопствената личност, односно душа. Така што без разлика колку и ние тела да промениме, колку и околности да проживееме, ние на крај се соочуваме со нашиот морален етички аспект на нашата душа и колку таа во одредени ситуации ќе успее да се надмине себе во ниските негативни аспекти на своето постоење во оваа материјална форма. Сега, кога ги кажавме тие најглавни причини, односно нашата морално-етичка страна и нашите намери и она што ние длабоко во себе го правиме кога никој не гледа или кога имаме можност и моќ да направиме на друго човечко битие нешто што не е добро, а всушност го правиме, тука е моментот зашто ние се соочуваме денеска со одредени нешта, конкретни ситуации кои што не тестираат повторно во тие X моменти. Сега, во тие причини кои што ги кажав, првата главна причина поради која што ние, сите луѓе, сите души доаѓаме на ова земско патување, тоа е кармата. Што е карма? Карма е всушност негативно, иако никогаш не може да се преведе како негативно, меѓутоа ние на материјален јазик во земскиот живот го кажуваме како негативен аспект, како некое лошо дело, односно лоши последици од нашите лоши дела. Што значи кармата во една неутрална положба би значило дека тоа е акција или дело или нешто што е направено како акција и потоа таа акција ни се враќа. Што значи кармата е последица на делата кои што ние сме ги правеле. Меѓутоа нашата душа не живее само во овој
материјален живот. Нашата душа живее многу животи и се реинкарнира одново и одново и на тој начин достигнува одредена, како што кажав на почетокот, морално-етичка зрелост или незрелост и духовно се движи кон минус, односно надолна линија, но истовремено таа низ тие животи прави одредени постапки, дела, живее, функционира, има можност секојдневно да се соочува со луѓе и низ тие секојдневија има прилика да прави одредени акции и дела врз основа на својата свест, знаење и интелектуална проникливост, односно широчина. Ако колку што е душата на пониско ниво, толку повеќе има тенденција кон тоа да прави не толку пријатни и добри дела на другите луѓе, затоа што нејзиното ниво на свесност има толкав капацитет на тој начин да функционира. Тоа ни кажува дека ние се прераѓаме повторно и повторно, се додека не ги отплатиме нашите кармички лекции. Значи, нашата карма постојано ќе ни бдее над главата, односно во нашите суптилно духовно тело, значи во нашето постоење, не можеме да ја оттргнеме каде и да отидеме во овој живот на планетата Земја, во кој аспект да се преселиме, ние не можеме, затоа што тоа е на духовно ниво залепено за нас. И повторно во различни ситуации ќе доаѓа низ различни околности, низ различни луѓе, без разлика дали сме ние во Франција, во Србија, во Москва или не знам каде, постојано ќе ни доаѓа во разновидни околности, ситуации, се дека ние не ја отплатиме таа карма. А што значи тоа? Тоа значи дека ние треба да се поправиме во делата, нашите лични дела и аспекти кои што сме знаеле или знаеме и во овој живот да ги правиме, а не смееме. Како ќе знаеме кога смееме да правиме одредени нешта, а кога не? Кога ние ќе подигнеме својата свесност и широчина на спознание и знаење, ние на тој начин само тогаш можеме да увидиме дека нешто не правиме како што треба и всушност самите си наталожуваме карма постојано и постојано. Например, ако реагираме лошо во одредени ситуации со одредени луѓе во одредени околности, тоа ни кажува дека нашата негативна реакција има аспекти од нашата душа и личност кои што треба да бидат поправени. Кога ние ќе изреагираме позрело, посамосвесно, посталожено, поинтелигентно и посамосвесно, ние на тој начин ги надминуваме нашите слабости на нашиот карактер и на тој начин дозволуваме да се подигнеме на повисоко ниво на свесност, еволуциско скалело, каде што ќе дозволиме да се однесуваме многу позрело и да имаме околу нас многу поквалитетни луѓе кои што ќе не почитуваат. Кога ние го немаме тоа, автоматски се соочуваме со луѓе кои што на некој начин ќе ни отсликаат нашата внатрешност и постоење кое што длабоко во себе го носиме и го манифестираме како огледало на другите луѓе. Бидејќи ја споменав свесноста, ќе се натоврзам и на втората точка. Која е таа? Втората точка е дека всушност ние доаѓаме да го подигнеме нашето ниво на свесност и на тој начин да ги поправиме и нашите карактерни слабости. Колку што ја подигнуваме нашата личност, карактер, знаење, интереси, широчина на нашата личност во духовна, интелектуална, во материјална, општествена смисла, толку ние повеќе се поправаме себе во слабостите. Секој човек има слабости. Без разлика на кој поле да се наоѓа, има искушение кое што не може да го надмине. Меѓутоа, се додека самиот не се соочи со тоа искушение и не го надмине, тој или таа никогаш нема да може да го поправи својот карактер и личност и ќе се реинкарнира постојано и постојано, се додека не го преземе тој чекор храбро и истрајно да ги надмине тие своји карактерни слабости. Кои се тие? Кај некој човек тоа може да бидат ниските страсти, површното живење, одаденоста премногу на храната, на слабостите на нагоните. Друг човек пак може да има ниска самоконтрола во емоциите.
несвесно да реагира лошо, да предизвикува негативни ситуации, инстинктивно и бесно да реагира и на тој начин да биде соочен со постојани такви околности, се додека не се поправи самиот во својата личност, во својот темперамент. Трет пак може да има слабост во емотивните односи, премногу да се врзува, премногу својот живот да го става во рацете на другиот човек, без разлика дали се тоа родители, партнер, пријатели, директор или кој да е. Значи, премногу да се дава животот на другите луѓе, а да не се преземе животот во собствена контрола, ние самите да го водиме каде што сакаме. А пак кај друг човек слабоста е во самодисциплината, во преземањето на одговорност за да работи, да живее самостално, да биде независен, да го направи својот живот бајка, онака како што знае и уме и низ лична одговорност да направи едно свое мало уникатно дело. И така натаму, и така натаму. Значи, ова се тие аспекти кои што ние сите индивидуално како човечки души си ги носиме на нашето бреме и се соочуваме со нив доживотно. Се доека до оној момент духовно не се освестиме за тоа и храбро не ги преземеме чекорите кои што се неопходни за да ги надминеме овие наши карактерни слабости за кои што доаѓаме во овој живот. За жал, многу од овие аспекти, често пати можам да видам кај луѓето дека навистина им се голем предизвик и искушение. Меѓутоа, никој од надвор не може нас да ни помогне, да ни ја донесе таа промена и развој и да не поттикне во животот да едноставно ги надминеме тие слабости содека ние храбро не застанеме зад себе и решиме и храбро чекориме кон тој начин на живење кој што нас лично еден ден во иднината таму некаде ќе не направи исполнети и срекни. И она што е многу важно да се спомене е дека се додека не ги надминеме овие слабости наши лични на индивидуално ниво, ние всушност многу слабо во тек на еден животен век можеме да напредуваме на духовно ниво и сме принудени постојано да се соочуваме со истиот тој проблем и слабост, се додека не дојде еден момент во овој или нареден или понареден живот да го надминеме тоа всушност кое што ни представува најголема мака на индивидуално ниво. И за крај, последните две точки се многу поврзани. Третата точка поради која доаѓаме ние на земјата, всушност е заради нашето духовно трагање, духовно освестување и будење на нашето божествено јас. Односно, кога ние ќе престанеме да живееме премногу материјалистички ориентирани, од типот на тоа да се фокусираме само на заработување на пари, само на еден просечен обичен живот од едно обично секојдневие на еден обичен човек, од тоа да ако сме некои врвни успешни луѓе и директори, бизнисмени или општествено материјализирани во некоја институција, да станеме посвесни за нашето духовно постоење. А тоа е многу тешко, бидејќи човек кој што влегува во еден вртлок на матриксот на општеството, притоа многу тешко може да тргне кон тоа божествено чекорење и духовно живење кое што всушност ги неутрализира парите и вредноста на материјалното, а го подигнува повеќе духовното и само свеста за себе и другите човечки битија и живее не само за себе, туку и другите. И тој пат е најтежок за оној кој што е закораван во материјалниот аспект на живење. Што значи оваа точка е будење на божественото јас, будење на духовното јас, будење на душата, на оние вистински вредности, на едноставен живот, на квалитетен живот, на задоволување со малку, на одврзување од сите материјални нешта, на живење за придонес за општо добро, и негување на оние стари добри вредности од аспект на тоа да се живее семејна убава атмосфера, со почит, со љубов, со чест, со чист образ, со таа прва точка морално-етичка страна која што јас на почетокот од ова видео всушност ја споменав. Што значи ова е многу
тешко и ретко во овој живот, од што луѓето се заслепени во тој вртлок на материјалното и луксузното и тањето кон се повеќе и повеќе. Што значи, се додека се оди и живее по тој принцип на живот, се до тогаш човекот нема можност да напредува и да го подобри својот живот, внатрешен мир, среќа и да ја разбуди таа духовна нитка во себе, од причина што не можеме паралелно да живееме и материјален живот и да се стремиме да живееме духовен живот. И како четврта точка би ја надоврзала на ова, една од најубавите точки кои што се најретки за жал, тоа е живот за мисијата на душата. Секој човек, буквално секој човек, носи во себе мисионерски пат. Но тој мисионерски пат не може да биде откриен се додека тој не ги надмине сите овие точки кои што претходно ги напоменав, кармички да се прочисти, да живее духовен начин на живот, да служи на другите, да има широко знаење, длабока личност, поглед кон животот кој што нема да живее само за себе, ќе сака да она што го стекнал како знаење, како свест, да го пренесе и на другите луѓе, за и другите души на тој земски пат напредуваат и го подобрат својот живот, ја подигнат својата свест, станат подобри луѓе, позрели луѓе. Што значи, четвртата точка е дека една душа има капацитет еден ден низ чистење на својата личност и самоизолација и итање кон таа своја духовна страна, да се себе спознае и да види која всушност е таа и што може да даде пред светот, за да светот биде после неа подобро место за живење. Ова е едно од најретките патишта, затоа што луѓето често низ тој тврдокорен систем на живење и зло, и неправди, и лоши искуства, и карма, и така натаму, не може туку така лесно да тргне и да биде мисионер. Значи, овој пат има услови кои што бараат самоизолација, чистење, етичка чистота, морално-духовна принципиелност и така натаму. Но не губиме надеж, затоа што денеска доаѓаат се повеќе души кои што се разбудени, кои што носат примери на таков еден пат и треба да се огледаме на сите нив и да бидеме пример дека може еден пат да се изоди ако бидеме доволно храбри, да бидеме духовно силни, да се соочиме и со тие негативни ентитети и сили кои што денеска и како многу ни надојдоа на ова земско тло. Сето ова може би за вас звучи чудно, од причина што никогаш во воспитанието со нашите родители не сме добиле ваков тип на воспитание, кое за жал, заради нивната неукост и подлабоко спознание за животот, неподигнувањето на својата свест, создале деца на кои што им пренеле онаков тип и стил на воспитание како што и самите знаеле. Од една страна е за осудување, меѓутоа од друга страна и не е за осудување од причина што ние ги бираме родителите. Бог е тој кој што ни го дава животот, а не нашите родители. Нашите родители ни даваат само физичка, материјална форма, гени, можеби изглед и така натаму, меѓутоа секогаш тој резонира со нивото на свеста на нашата душа. Затоа е од неопходна важност да се има само свест дека не можеме секогаш да ги оптужуваме родителите за она во кое што ние се наоѓаме денеска, таму каде што се наоѓаме и она што го добиваме, бидејќи сепак нашата лична карма нема врска со кармата на душите на нашите родители, иако може да биде семејна карма, меѓутоа сите души во рамките на едно семејство ја добиле таа околност само заради личната карма. Што значи една семејна карма не може да се носи и да се пренесува на другите души, таа може само идеално да се спои како семејство, каде што ќе има идеални услови да се исполни и исчисти и прочисти индивидуалната лична карма. Сите овие аспекти се чудни бидејќи не сме научени така. Меѓутоа, се она што е нормализирано во едно семејство, во едно општество, не мора нужно да значи дека тоа е
закон, дека тоа е правило и дека тоа е така, колку и да е нормализирано, општо прифатено и ставено во рамка како правилник за живење, затоа што некогаш и тепањето на децата беше правилно и нормално во рамки на едно семејство. Денеска, ако некој го направи тоа, би бил јавно линчуван. Денеска се подигна свеста за родителството и за тие закоравени системи на живење, исто како што сега се подигнува свеста за општествениот начин и структуриран стил на функционирање во едно општество, па затоа и за многу години од сега многу нешта кои што се сега нормални ќе бидат ненормални за едните нови генерации. Што значи, она што сакам да го напоменам е дека без разлика на тоа колку и да сме ние навикнатите на еден стил на живот, тоа не мора да значи дека е правилен. Ова го кажувам од аспект на тоа да се ослободите како личност, да трагате по животот и да имате доверба во животот дека се ова што постоело, што го гледаме денеска, некогаш не постоело. Се е измислено и вие можете единствено да се направите среќни ако го ослободите сопствениот дух да оди онаму каде што сака и духовно да расте, да се ослободи од сите овие закоравени материјалистички аспекти на живење. Бидејќи денешниот изглед на денешните општества, без разлика која е држава и да е тоа или град, се само привидна реалност создадена од мноштво поединци кои на чело на државата и законите ја негуваат таа закоравена рамка на функционирање. Кога доаѓаат нови функционери или лидери на веќе создадените позиции во политиката и останатите системи, тие реално немаат многу капацитет да направат некоја си револуција во која ќе има бенефит за обичниот човек, затоа што секој систем има подсистеми кои влечат силни врски и условувања кои не му даваат на индивидуалецот кој стои на највисоката функција да направи некоја си огромна промена. И проблемот е што секој човек кој што работи на вакви високи општествени позиции, без разлика на која хиерархија и да се наоѓа во општеството, тие немаат слободен дух, божествена искра, љубов, чистота, духовно живење и слобода, која ќе придонесе да живее со чиста искра и намери за сите човечки души. Најчесто овие луѓе се егоистично ориентирани и духовно на многу ниско ниво, па затоа и ги бираат овие работни места. Затоа денешниот човек, сите души кои што се обични луѓе, не треба да потпаѓаат под овој систем на правила, на закони, на начин и пристап на живење, туку да си ја ослободат душата и да бидат тоа што се. Буквално не мора да зависат ни од договори, ни од работни места, ни од здравствен систем, апсолутно од ништо, затоа што доколку ја преземат одговорноста за својот живот, работат нешто што го сакаат, што не зависи многу од системи и договори и ја ослободат својата духовна суштина во рамки на тоа тие самите да се направат здрави, способни, да го негуваат своето здравје со мали навики во секојдневието, ќе сватат дека всушност непотребен им е системот за тие да бидат среќни и исполнети, ако научат да живеат со малку, со едноставност и со Божја вера и љубов, бидејќи и јас сум денеска сведок дека не зависам од систем, од договори, од здравство или од работни места и директори, а никогаш не сум останала без леп на масата. Тоа значи дека оваа божествена, космичка, длабока, интелигибилна димензија се грижи секоја душа без разлика на кое ниво на свесност и да донесе леп пари доволно на масата за да може да преживее еден месец. Но проблемот е што ние го губиме тој духовен аспект на живење и премногу се оддаваме на материјалисти и на нешто што е општествено наметнато како правилно и на тој начин ние се доведуваме да бидеме нашиот живот, нашата душа да биде зависна од друг човек, од друго човечко битие, што тоа не смее никогаш да биде така. Но тие примери
го потикнуваат обичниот човек да застане еднаш за секогаш за себе, да ја преземе одговорноста за својот живот и повеќе да не зависи ниту од работодавци, ниту од било кој на ова земско тло и да биде сам свој, макар и газда, макар и да работи во мали предпријатија, макар и да живее наедноставен живот, но неговата душа да биде во поголем мир, независна од материјалистички поединци кои што се одадени на тие негативни црни сили кои што владеат денеска во сите општества и предонесуваат да го зароба духот на човекот и тој да биде постојано несреќен, да постојано се биде во страв, дека ако го изгуби работното место нема ништо од неговиот живот да биде и го држат на таа прва чакра на преживување. Се додека човекот се движи во овој правец и се додека не ги освести овие 4 точки кои што ги напоменав, да се прочисти себе морално етички, да живее малце со поголема одговорност, да ја подигне својата личност, да ги надмине своите слабости, да го ослободи духот и душата и на тој начин да биде одврзан од сите материјални договори, закони и така натаму, на тој начин ќе дојде до степен да живее поголем мир и благосостојба. Се додека не го живее тој начин на живот и се додека влегува во таа материјалистичка рамка, каде што се живее алчно и само за себе и каде што другиот човек се гледа како да е нешто таму далечно од мене, а не како дел од себе, бидејќи сите ние доаѓаме од една љубов, од еден извор. Како би можело да го гледам сирачето на улица поразлично од мене? Не, кога ние како човештво ќе се дојдеме до точка на заедништво, тогаш се намалува и страдањето, тогаш и материјалистите ја немаат веќе таа моќ, затоа што материјалистите најголемите пари ги прават од вас, од обичниот човек. Кога обичниот човек ја свати суштината на живењето и ќе застане во името на заедништвото и доброто, целата таа црна материја ќе се распадне. Па се надевам дека со ова видео ќе освестам многу луѓе и ќе поттикнам да се себе испитаат за својот начин и стил на живот и ќе придонесат да се подигнат храбро на едно повисоко животно скалило, еволутивно скалило и на тој начин навистина ќе придонесеме да се намали страдањето во овие сите општества кои што ни се закоравени и систематизирани. Јас ви благодарам, ви посакувам многу љубов, здравје, среќа, а ние се гледаме во следното видео. Доколку пак сакате да видите поддршка на овој YouTube канал, притиснете го копчето subscribe и на тој начин нема да пропуштите ни едно ново видео кое што ќе доаѓа во иднина, а сите наредни видеа ќе бидат во склоп на овие духовни теми за будење на свеста кај човекот. Праќам многу љубов и ви посакувам убав ден.